Кулминација постигнува узурпацијата на тротоарските површини во Штип. Нема квадратен метар од нив кој преку денот не е паркинг место, а не помагаат ниту сообраќајните знаци, заштитните столпчиња и граѓанските реакции. Критичните места граѓаните ги посочуваат во најпопуларната емисија на телевизија Стар, Проблем или песна. Позади поштата има коли, многу се паркират, не можеме ние на тротоарот да одеме. Позади поштата тука. Тука стално си има коли, не можеме ние пешаците да минеме. Да ве прашам, дали на пешачка патека што е направена за пешаци, што треба да се движат? Дали пешаци или возила, камиони, комбиња, такси? Имаше ставени бетонски препреки да не минат коли. Добро. Кога дојде изведувачот, тргна ги тие бетонски препреки и не се вратени назад. И сега се возе свашта тука. Реакција има и на социјалните мрежи, од каде нашите гледачи секојдневно рапортираат за несовесност. Ова ја мотивираше полицијата на сите несовесни во сообраќајот да им упати последно предупредување. До 15 февруари полициските службеници ќе изрекуваат опомени за наведените прекршоци, а потоа ќе изрекуваат прекршочни платни налози на возачите кои ги прават овие прекршоци, а се со цел подигање на нивото на севкупната безбедност во сообраќајот. Стои, меѓу другото, во апелот од секторот за внатрешни работи Штип. Мотивот за предупредувањето е за класичната сообраќајна некултура, а често и безобразие кое претежно поминува неказнето, што на овие возачи им дава дополнителен стимул да продолжат со праксата која произведува сообраќаен хаос.